Лани негде на ова истата парцела е хектар како што е, добив 80 тона. Па годинава како што е вака, па до 100 тона би требало да биде. Како лани што беше, мислам, семето и годинава истата. А приход има поче, оти ова е многу убава работа. Сидиш овде, само си го пушташ на хидранто таму и си течи самото. Нивата има и помалце трошок на наводнувањето. Помала вода трошиш. И не си оди водата по бразда да направиш да си течи, да си оттрга земјата. Мислам, тоа кај што капи, нема бегање, тоа на местото се наводнува како што треба. Задоволството кај фармерите од придобивките од иницијативата да одгледуваме повеќе пченка се темели на конкретни резултати. Во просек, кај сите вклучени 41 земјоделец од Полог и од Пелагонија се добиени зголемени приноси на зрно од пченка за 48% и приноси за силажа за 52% повисоки од досегашните. Заштедија 5 пати повеќе време потребно за наводнување. Место 50 часа потребни за 3 наводнувања, со бразди или тифони, земјоделците со помош на системот капка по капка потрошија само 10 часа. Приходите се поголеми, а и заштедата порасна. Со тоа се создава дополнителен импулс за натамошен развој. Сето тоа благодарение на идејата започната во февруари 2013 година, кога USAID, проектот за експанзија на мали бизниси, ги препозна вредностите, но и слабостите во производството на пченка, како основна компонента во добиточната храна. Во Полог, во мај, се поставија првите системи за наводнување капка по капка. Вкупно 14 опитни полиња, а интересот кај производителите беше огромен. Во Пелагонија, малку подоцна, низ повеќе локации, вкупно 27 полиња. Па годинава очекуваме многу повише род, бидејќи ове година имав и систем за наводнување капка по капка. Таа го жнеев таа нива, таа превише сум задоволен од таа нива, скоро 1200 кила ми доаѓаше на декар. Исто така имам од тој систем жнеено од Требош на едно село, со мојот комбај во што ове година го купив, таму пуштал околу 1500 кила, преку 1500 кила пуштал на декар. Го мерев кај вес шари таму, од тие капка по капка од тој систем. 14 пати вадено со тој капка по капка, на секој трети ден сум го вадил. Околу 5 сати требаше околу 70 тона да се фрли водата на тие 7 декари на 3 дена. И при рана сум користил некој кристално ѓубре, минерална 3 пати 20, и тоа многу добро беше. Ми помогнало проектот USAID. Али од тоа ја мислим да се проширим уште повише, зашто гледам дека има перспектива, има тонажа доста. Ние сме, сега жнееме овде, ќе видите дека овде има принос 800 до 1000 кило на декар, а таму зедов ја 1300 кила скоро на декар. Тоа е профитот. Правим и за силажа и за зрно. За силажа имам праено 25 август, вршив работата со силажа, бидејќи силажа да го сака на зелено да се прави, тогаш го правев тоа, сега жнеем пченка, имам околу 50 декари пченка сеено за зрно. За поздраве да кажам, бидејќи цел свет веќе нели оди на заштеда и на искористување на водата. Овде и USAID дојде и ни понуди за 1 хектар. Тој хектар ние го искористиме, го изработиме по сите планови нивни и резултатите двојат од, да речам, нормално кај што се одгледува. Добивме фантастични количини, бидејќи
Ние како кабаста храна ја користиме пченката и целата ни отиде за силажа, дури планирано ни беше како може и кога да ја правиме силажата со самото наводнување. Така да ние сме задоволни, ја дури разговарав дали може на зголемување на површини преку нив, нели ако може за опрема, така да сме у процедура и луѓето се расположени и со, да речам, дел од опремата и со доста наука влезено во тоа, ние сакаме да работиме. Ја сум многу заинтересиран за да се прошири, бидејќи сега ми дава идеја, има и некои суви површини кај што не можело да се произведе храна, а со ова ќе покушаме за да се и произведе и таму. Имамо систем капка по капка, реков со помош на УСАИД, тие ни помага и приходот нормално е подобар. Ја како сум гледал, мислим за ове ланските години, ова година, стварно имаше у ова место добар приход. Овде на едно место седиш, а она све таму тера работа по своем. Мислим да немаш работа по нива хич. Ние пченката го потребиме за наша употреба, значи држиме говеда, имамо крави и нормално дека треба да се појача. Ако сакамо повише крави, треба и пченка повише. Системот капка по капка е многу со 30-40% подобар од нормалното наводнување. Со топ, со цевки. Ама е многу потешко и не е тоа, резултатот не е тој. Семија почва да се, а системот капка по капка е друго. Под пченка имам 8 хектари, 4 за силажа и 4 за зрнење. Уште 2 хектари планирам да клам за наредната година. Годинава нема да продам ништо, ќе ја чувам цела за мене, бидејќи кравите ги наголемив и немам цела ќе ја употребам за мене. Нашите фармери со вакви методи ќе успеат на своите површини да добијат многу поголемо количество на сточна храна, така да ќе може да го зголемат својот сточен фонд, а исто така и да го подобрат квалитетот на млекото кој ќе го продават во млекарите. А бенефитот наш сигурно е повеќе млеко и поквалитетно млеко, така да и нашите производи ќе бидат многу поквалитетни од ова. Мене ми е драго што USAID почна со ваков проект и ние ќе гледаме да партиципираме во овој проект, бидејќи треба да што повеќе фармери се запознат со овој методи и да го применат, така да ние би сакале да им помогнеме на досегашните фармери кои до сега добија само за 1 хектар систем капка по капка да го прошират тој систем, а исто така и следната година што повеќе наши фармери од Идеал Чипка да добијат можност да инсталират ваков систем, така да и на поголемиот регион на Пелагонија да се примени овој метод, така да и фармерите и од Прилепско и пошироко да видат кој е бенефитот од ова, така да и ние на крајот ќе имаме бенефитот од примената на овој проект. Ова намена на овој систем капка по капка се вклопува во локалниот економски развој на општината и мислам дека во наредна година ќе имаме поголема поддршка од УСАИД да имплементираме повеќе луѓе во општина Могила и пошироко во Пелагонија, пошто дојде периодот кога ќе направиме разлика помеѓу доброто и лошото, гледаме на две соседни парцели што се случува со капката, што се случува без капка. Мислам дека и оние луѓе скептици што гледаат на почетокот дали е возможно ова кај нас во Македонија и во Пелагонија, веќе е стварност, разликата се гледа, резултатите се видливи и мислам дека после ова веќе страшно заинтересирани луѓе гледам во мојата општина, во општина Могила. Ние бевме изведувачи во проектот, изведувач на системите капка по капка, исто така дававме и техничката поддршка, значи сите протоколи и совети во текот на годината. Како што може овде да видиме, нели, имаме пченка за производство на силажа под капка по капка и соседно поле исто така со пченка која што не е наводнено со капка по капка и разликата е повеќе од очигледна. Успехот е постигнат, значи имаме еден фармер кој што вистина ги следеше сите препораки кои што му беа дадени од наша страна. Капка по капка е систем за наводнување кој што може практично на секоја култура да се примени и да постигнеме исклучителни резултати. Тоа беше целта на овој проект, да покажеме дека со соодветно користење на системот практично се постигнува 95% искористување на водата и на хранливите материи што се даваат. Значи имаме многу малку растурање, многу поголема ефикасност. Импулсот од успехот на иницијативата за поголемо производство на пченка се шири. Се докажа дека дефицитот од 60.000 тони пченка
што го има Македонија може и треба да се намали. Владата својата улога за стимулирање на развојот на земјоделството сериозно и доследно ја реализира, прифаќајќи ги позитивните иницијативи. Ние анализиравме еден проект кој се случуваше на Пелагонија и во Полог и добрите работи зашто не ги прифатиме, нормално. УСАИД заедно со одредени други структури, заедно со Центарот за развој на Пелагонискиот регион, го правеше тој проект, одбраја добри земјоделци, им дадоа системи капка по капка и резултатите беа фантастични. Ако производителите на пченка, добрите производители на пченка, кои наводнуваа со бразда, имаја приход од 5 до 6 тони пченка по хектар, со поставувањето на систем капка по капка добија принос од 12 до 17 тони по хектар. Значи 2,5 пати повеќе. И исто така добија околу 120 тони силажа по хектар. Тие резултати беа фантастични. И затоа ние решивме наредната година тоа сето да го ставиме во националната програма, во програмата за рурален развој, каде што сите оние кои произведуваат пченка и кои ќе ни се јават на оглас за добивање на таква помош, ќе добијат таа помош. А се однесува, значи, во тоа да 50% од трошоците ги кофинансира нашата влада, односно нашето министерство преку Агенцијата за финансиска подршка. Ако системот кошта 1000 евра, ние 500 евра ќе им вратиме на земјоделците. Ако кошта 2000 евра, ние 1000 евра ќе им вратиме на земјоделците. Успехот од овој проект, значаен за македонскиот аграр, може да се преслика и во други области. Иницијативи постојат. Потребно е да се искористат. Ќе се поттикне растот на економијата, ќе се создадат нови работни места, ќе се произведува повеќе храна, а ќе се трошат помалку девизи. Ќе се осовремени земјоделството. Селата ќе живеат и рационално ќе се користи и водата и земјата. Сето тоа и многу повеќе може да постигне македонското земјоделство, во кое што веќе се препознаваат многу мали, средни или поголеми бизниси.